Здравечки, како сте, јас сум Стефан и добро дојавте назад во новиот свет каде што се е наопаку свртено. Ова е една од опциите во Super Secret Settings и тоа ќе не биде денешниот предизвик. Како прво, сакам да одам да копам 30 минути, бидејќи сакам да си направам jetpack за да можам да летам. Малце повеќе е чудно ова, но би требало да можам да се снајдам, сега сакам да си го земам. Во мене е веќе, можам да испразнам инвенторито и многу е чудно вака наопаку. И да најдам некоја пештера каде што не е лоад на цветот за да најдам озмиум и сите други нови ориња. Не сум бил прав. Многу лесно. Храна. Добро е и храна да имам со мене. Многу е чудно, не можам вака. Ако ги скршам, упс. Овие два блока. И сега треба да ги вратам. Добро е. Тоа го успеав да го направам. Сега одам само право, можам да свртам малце наваму. Воу. И да се надам дека ќе најдам некоја пештера многу брзо. Ќе не морам да барам многу и ќе можам да копам. Планирам да копам 30 минути во Stripmine, бидејќи ова е претешко. Но најпрво сакам, упс, ова е чудно. Најпрво сакам да се оддалечам малце од ладнатиот свет овдека. Да отидам во нов дел од светот каде што ништо не е ладнато и ќе имам ориња како озмиум и тин, мислам, сите други нови ориња од механизм. Ќе одам сега надоле. Бидејќи тоа можам да го направам. Добро, барем надоле кога одиш изгледа нормално до некаде. Но не е нормално. Ќе одам на висина 12, бидејќи Diamond висина е тоа. И се надам дека ќе најдам озмиум. Умирам. Имам вода со мене, што е супер. И ќе ставам овдека. И не можам да ја зоберам. Ти се удавам. Не. Не ќем да судам. Не ќем да судавам! Тоа е долу тешко. Ќе одам пак бек. Каде су? Чека, ова е доле, ова е нагоре. Верам да можам да искочам од водава. Добро е. И е таа водата супер! Сега ќе копам наваму 30 минути и па уживајте во ова таймлепс.
Сега е време да почнеме да си направиме jetpack. Најпрво ова е се што добив од копањето. Не копав половина час бидејќи ова е болно, не можам да го поднесам. Сега ќе одам до тоа местото што не ни ми текнува, како се вика. Лабораторијата. Ете го. И добро е, доле сум се. Уу, чудно. Сега треба да направам jetpack. Парам jetpack. И би требало ова лесно да се направи. Steel, tin, basic gas tank, озмием и redstone. Тоа е лесно. Crafting table имам тука. Можем да направам еден gas tank. И мислам дека немам уште едно steel ingot, но можем да направам. Metallurgic infuser, еве го. Ќе ми треба едно coal, едно iron. И ова ќе добијам enriched iron, потоа ќе ми треба уште едно coal и enriched iron ќе се претвори во steel dust, мислам, и тоа кога ќе го испечам ќе добијам steel ingot, што е многу лесно. Потоа е тоа, имам се. Потоа да видам што ми треба за electrolytic separator. Имам steel ingot, супер. Jetpack! Направим jetpack. Ќе ми треба електро... Поточно сепарейтор ќе барам. Сепарейтор... Ова е мислам. Електролитик кор. Озмиум даст, айрон даст, голд даст. Се можам тоа да направам во крашер. Или, можам ли да ги направам во Enrichment Chamber? Краше, можам и во Сагмил, супер. Се ми треба и пумпа за вода, за водород мислам требаше да ставам, не сме сигурен што точно требаше. Но барем ќе можам да направам во Electrolytic Separator. И... ќе можам да летам, конечно. На крајот на серијата скоро. Но пак ќе можам да летам. Иако е нов модов, уште 7 епизоди ни преостана. Electrolytic core. Имам electrolytic core и сега ми требаат уште две црвени. Каде, еве го. Мислам ова да си го оставам да си прави колку може, но сега за сега ми требаат две. Redstone и iron. Имам redstone, што е супер. Треба само да ги почекам овие и electrolytic separator. Е направен. Сега пумпа. Ева пумпата, steel casting, две црвени, steel casting, оф, уште три ингети ми требаат, значи. И другото е лесно, само што ќе морам да направам enriched iron. Atomic Disassemblerот ми е горе во Winterbineот, се полни бидејќи му треба струја, можам да направам и Charge Pad тука негде. Но не знам каде. И не знам каде би стоел Electrolytic Separator. И пумпа! Ми треба... Ми треба уште едно. И потоа ги ставам овие. Добивам steel dust. И се супер! Конечно ќе имам jetpack. До сега ова е најтешката епизода бидејќи наопаку сум. И претходната епизода беше тешка, но тоа беше само маусот, се беше право. Сега и маус... Исто ми е како invert mouse доле горе, но... Правилно играм.
i не можам да се снајдам. Ете го последното, стил. Правам сега стил каст. Една кофа. И пумпа. Конечно. Сега можам да отидам до горе, да видам до каде е Atomic Disassemblerот. Тоа би требало да е овдека. Полне, супер. Ако ставам... како би било сега? Electrolytic Separator тука. Тој добива струја. Нема вода во него. И ако ја ставам пумпата овдека до него, не е поврзано. Како да го поврзам? Мака. Да, сега е поврзано. И да ставам вода овдека, што ми треба две за Infinite Water Source. И тука, ајде. Не можам да видам каде ја ставам водата. Ќе ми треба и струја. Која ставам и оваа тука. Но флуид, па нема флуид кога нема струја. Какви кабли би можел да направам? Мислам дека треба со стил, но не сум сигурен. Кабли, Basic Universe, стил. Имам едно стил ингет, можам да направам на брзинка уште едно. Ако ставам кабел тука, можам да ставам електролитик сепаратор овдека и тој добива струја. Сега, ова е тешко, но... ми може ова да го направим Infinite Water Source. Каде е пумпата? Во водата. И ова тука. Струја до пумпата. Не е ова за струја. Каде е тоа за струја на пумпата? Дали е од оваа страна? Од другата страна изгледа. Ставам вака. И пумпата има струја, има вода, добро е. Сега како... би требало да оставам електролитик сепараторот врз пумпата. Ова е комплицирано. Поставам врз пумпата, дали ќе... да, супер! И... джетпекот се полни! Конечно! Оксиджен. Не ми треба оксиджен, ми треба хайдроджен. Па, оксиджен може да се празни. И да пробаме джетпекот, дали лета. Ова е чудно. Летаме, супер! Па, се надам, дечки, ви се допадна оваа епизода. Не заборавајте да оставите лайк, да шернете, да субскрајбнете ваму, да погледнете последното видео ваму и се гледаме во наредното. Чао!